За 50 милиони евра, косовската компанија Viva Fresh Store го купува познатиот штипски ланец Kitgo, пишува Фактор. Договорот е направен и трансакцијата е извесна. Viva Fresh ќе ги превземе сите маркети на Kitgo, за што ќе плати нешто над 50 милиони евра, а превземањето ќе се случи од јануари. Објаснува Фактор, повикувајќи се на разговор со првиот човек на Viva Fresh Store во Македонија, Беким Бекири. Иако оваа сделка полека се официјализира, сега нејзиното постоење за добар дел од јавноста низ различни детали е позната веќе подолг период, но детали сѐ до овој момент немаше. Телевизија Стар пред извесно време му се обрати на сопственикот на Kitgo, Кире Гогов, за детали на оваа тема, но сѐ до овој момент одговор не добивме. Од друга страна, она што претставува друг интерес е основниот идентитет на фирмата купувач, Viva Fresh Store. Според податоците кои може да се најдат, станува збор за фирма која поседува 64 маркети во Косово, во кои нуди 60.000 производи. Има над 3000 вработени и реализира приход од над 200 милиони долари годишно. Својот поход во Македонија го започнува пред две години, кога купува фабрика за месо, од која сега ги снабдува сите маркети на Косово. Од друга страна, Viva Fresh Store купува супермаркети сопственост на Kitgo во 11 градови во државата, кои се помеѓу 40 и 50. Лани Kitgo направи приход од 65 милиони евра, а профитот му беше 2 милиони евра. Од јануари оваа штипска фирма преминува во рацете на Viva, но брендот Tera Market и Super Kitgo веројатно ќе остане во сопственост на Кире Гогов. Иако станува збор за сделка од десетици милиони евра, која го свртува вниманието на сите, друг момент исто така предизвикува големо внимание, односно, која е нејзината сопственичка структура. Јавноста веќе зборува дека во неа се и имиња на познати албански политичари на власт од Македонија, но засега сѐ останува на шпекулации, бидејќи потврда нема.